Тука некаде ќе отвориме нашата последна денешна тема во Македонија денес, а малку повеќе во овој дел ќе зборуваме за тоа како функционира еден оддел за интензивна нега, односно конкретно како функционира и работи оделот за интензивна нега во клиника Жан Митрев. Каков тим има, што на што овој оддел го нуди за пациентите, кои се типови на пациенти, со какви типови на здравствени проблеми всушност таму се згрижуваат. Многу детали за луѓето кои што таму работат ќе слушнете во следните минути. Затоа ми е драго да и посакам добре дојде во Македонија денес на доктор Диана Побевски, анестезиолог, која што е дел од тимот на клиника Жан Митрев. Добар ден и добре ни дојдовте повторно во нашата емисија. Добар ден и добре ве најдов и поздрав за сите гледачи на Македонија денес. Ви благодарам од срце, еве најнапред, бидејќи реков, не доаѓате прв пат, а и редовно вашите представници са кај нас. Каква е и во моментов вашата работна атмосфера? Знаеме дека вашата професија не познава за одмор или за стоп. Не може, нели, класично одиме на одмор и не работиме. Работите секогаш за оние на кои што тоа им е потребно. Така што, како во овој период се одбива, кај вас работната атмосфера? Кај нас, за жал, за разлика од другите институции, не се приметуваат многу разликите во време и надвор од време на годишни одмори, особено во единицата кај што јас работам, анестезија и интензивно лекување, кои што се тесно поврзани со операциона сала. За наша среќа и за среќа на пациентите, оделот секогаш работи со полна парија и секогаш сме доволно екипирани и спремни да ги згрижиме најтешко болните пациенти, затоа што јас секогаш кажувам, оделот за интензивно лекување е место каде што дзвонат сите телефони за сите итни ситуации и за сите витално и критично загрозени пациенти. Така да ние многу само се прегрупираме за да се покриеме, меѓутоа немаме чувство дека сме на годишен одмор. Да, како рековме, нема време за застој или буквално одмор во вашата работа, па затоа ќе ги поздравиме сите членови од вашиот тим. Да, јас особено би ги поздравила, да, сите лекари, сите сестри, физиотерапевти и цевкупно целиот тим кој што работи во Жан Митрев клиник, особено во единицата за интензивно лекување, за која ќе зборуваме денес. Така е, ви благодариме за тоа што секогаш сте тука кога е најпотребно, нели, за вашите пациенти и луѓето кои имаат било какви нарушувања на здравјето. Реков, ќе зборуваме за вашиот оддел за интензивна нега. Па, убаво е да започнеме од самиот старт. Како изгледа неговите почетоци, неговото формирање, буквално, за се да биде подготвено за старт на работа на овој оддел? Оделот на интензивна нега или интензивна нега, анестезија со интензивна нега и постреанимацион одел, како сакате наречете го, или постоперативно опоравување во склоп на интензивна нега и така наречена recovery room или собата за будење кај што доаѓаат пациентите после операција, представува срцето на една болница. Значи, тоа е центарот на случувањата во секоја една клиника. И доколку сакате да имате успешна клиника и успешно згрижени и квалитетно згрижени пациенти, морајте како да мислите на нивото на опременост и едуцираност на оделението за интензивна нега и лекување. Оделот за интензивно лекување во Жан Митрев клиник датира од самите почетоци на болницата, значи од 2000-та година, од кога е отворена и старата Филип II болница, прво склоп на воена болница, па потоа и како самостална установа. Како што се развиваше болницата и потребите на болницата и како што растевме од една на две операциони сали, па сега веќе и во новата болница, која што има пет пати поголем капацитет во однос на почетоците, така растеше и интензивна нега. Значи, стандардите за интензивното лекување ги постави уште на самиот почеток академик доктор Жан Митрев, кога ја отвори болницата. Тоа мораше да биде најмодерна и најсофистицирана интензивна нега, која што ќе ги следи сите светски стандарди во згрижување на највитално загрозените пациенти и на сите пациенти кои што се во тој
момент биле само кардиохирушки пациенти, меѓутоа денеска обемот на болницата е, како што кажав, пет пати зголемен, така да ние сме специјална болница по хирушки болести и оперираме и пациенти кои што не се од кардиоваскуларни заболувања. Така да оделот за интензивно лекување датира практично од 2000-та година, 2009-та година имавме едно проширување на тогашното оделение за интензивно лекување кога се зголеми бројот на болнички кревети аналогно на потребите и отварањето на новата оперативна сала, а во последниве две години со отварањето на новата болница и нашите капацитети значително се прошириа. Станавме модерна интензивна нега со 6 стандардни соби од по 6 кревети, тоа се 36 болнички кревети со 2 соби за изолација кои што служат за најкритично болни пациенти кои што се наоѓаат во состојба на сепса или некоја инфекција на кој што им е потребно да бидат во специјални услови згрижени. Меѓутоа, тие соби исто така може да се користат и како апартмански доколку пациентот или фамилијата на пациентот имаат потреба да бидат заедно со пациентот во текот на лекувањето, што е особено важно од социјален аспект и подршка за пациентите. Така да нашиот капацитет во моментов е околу 40 болнички кревети. Се вкупно сме екипирани и организирани следствено на стандардите за работа на интензивна нега, односно го запазуваме тој однос сестра на пациент, зависно од тоа пациентот каков и какви побарување има, значи со највисоко ниво на нега, со апарати на него, апарати за дишење, со мониторинг и така натака, или пак пациенти кои што се постабилни и кои што можат да бидат неколку пациенти згрижени од една сестра. Да, веројатно не е едноставен процес, меѓутоа, како реков, ми имате прекрасен тим, така што успевате да ги изгрижите сите ваши пациенти. Сакам тука некаде да ги потсетам нашите гледачи, впрочем да дадам предност и да кажам дека во овој момент ќе ги отвориме телефонските линии. Добре дојдени сте, доколку сакате да поставите прашања, истото тоа е поврзано со оваа наша тема. Секако, доколку е онака како што говорам, врзано за темата, ќе добиете и соодветно одговор од мојата гостинка во студиото. Го кажавте капацитетот, ги кажавте почетоците и дел за развојот, меѓутоа што во вистинска смисла значи развој на еден ваков оддел. Со текот на времето и текот на годините се менуваат голем број на методи, така што во која смисла мораше да се менува овој оддел за да биде во тек со времето. Дали единствено самата апаратура, она што таму го користите, или и самиот кадар мора да се менува, да оди на нови обуки, надградување и така натаму. Да го објасни ме тој цел процес на развој и проширување на еден ваков оддел. Оделот за интензивно лекување сам по себе е и многу скапа единица за одржување во секоја една болница, може би најскапата единица, затоа што светот оди постојано напред и вие морате да ги следите постојано новите трендови во лекувањето на пациентите. А и трендот во однос на згрижување на постоперативните пациенти и во нашата болница, следејќи ги светските трендови, исто така променет. Значи, пациентите се стремиме кон тоа да имаат што е можно помал престој на интензивна нега, да бидат помалку врзани за апарати кои што вештачки ги одржуваат во живот, побрзо да ги спроведуваме кон другите оделенија со цел побрзо опоравување и побрзо да си одат дома, условно кажано. Е, сега, сето тоа бара многу брз тренд на развој на настани кој што морате да го следите не само во однос на механизација и опрема на оделот на интензивно лекување, туку и по однос на едукација. Оделот за интензивна нега природно припаѓа на оделот за анестезија и пост реанимациона нега, така да тимот го сочинуваат главно анестезиолози. Има високо едуцирани сестри и тимот физиотерапевти и болничари кои што секако исто така ги следат трендовите и тековите за едукација за работа со таков вид на најтешко болни пациенти. Поднос на едукациите, ние постојано сме присутни некаде, ги следиме сите светски конгреси и не само што ги следиме, туку и активно учествуваме со наши студии, предавања и работилници. А не само тоа, туку имаме и интерни работилници кои што се
на некој начин задолжителни за целиот персонал кој што работи во Жан Митрев клиник. Тука ќе спомнам и школата за средно медицинскиот персонал која што е постојано активна и од неа се регрутираат сестри за работа во нашата болница, а после тоа во зависност од афинитетите, квалитетите и покажаните знаења на нашите интерни тестирања тие си го наоѓаат своето место на клиниката. Севкупниот персонал, независно дали е физиотерапевт, болничар, сестра или лекар, редовно на неколку месечна основна поминуваат основни едукации за оно што значи basic life support или основно одржување во живот, прва помош при реанимација на некој пациент, или пак оние курсеви што се за advanced life support кои што се веќе резервирани за медицинскиот персонал. Така да постојано се движиме напред, постојано работиме, техничката опременост не сакам да се повторувам, меѓутоа е на највисоко можно ниво, нашиот мониторинг е последниот крик на технологија во областа на медицината, имаме интраортални балон пумпи кои што пациентите кои што имале акутен инфаркт на миокард, повеќето од нив може им се познати, тоа се девајси кои што специјално ги одржуваат и помагаат да го одржуваат пациентот во живот и помагаат да го премости периодот додека да стигне до операција, затоа што не секој акутен инфаркт веднаш се оперира. Понатака имаме машини за, ние викаме, континуирана веновенска хемодиафилтрација, или тоа е она спора болничка диализа, не класичен диализен програм, со специјални антибактериски филтри кои што служат за специјално прочистување на крвта на сите токсини кај сите високо ризични и високо септични пациенти. Значи тоа се пациенти кои што доаѓаат со тешки инфекции, најчесто од надвор, најчесто пациенти кои што лежеле многу време во други болници и кои што развили инфекции кои што се многу отпорни кон сите антибиотици и се многу тешки за третман со конвенционални методи кои што се веќе познати и признати. Вообичаено таквите пациенти ги ставаме на такво прочистување на крвта кое што може да трае од 1 до 3 дена и на тој начин му помагаме на организмот да се избори со таа тешка инфекција со која што се соочува. Еден многу нов и многу модерен и убав момент во работењето на интензивна нега од пред година дена е персонализираната и индивидуализирана терапија по однос на медикаментозното дозирање на пациентите. Значи, кај нас секој пациент е индивидуа, така се пристапува, така го третираме во сите аспекти на лекувањето, па и во дозирањето на лековите. Интензивна нега е опремена со најновите пумпи на Care Fusion, кои што имаат специјално и прописно дозирање на лекот, можам да кажам буквално капка по капка во секој дел од секунда. Софтверот е така наместен и прилагоден према килограми телесна тежина на пациентот. Терапијата е исклучително индивидуализирана и просто кажано доколку вие сакате да му зададете некоја доза која што е пресметана дека повеќе ќе му наштети отколку што ќе му помогне или е смртоносна доза, нема ниту да ви испорача пумпата, ниту да ви дозволи да му ја вбризгате на пациентот. Фактично не можете грешка не можете. Да направите. Значи, се е насочено кон највисокото ниво на безбедност и patient safety, затоа ја добивме JCI акредитацијата, која што треба сега повторно да се реакредитираме за некое време. Се надевам дека повторно ќе ги исполниме сите стандарди, дека сме болница која што ги исполнува сите стандарди за безбедно лекување на пациентите. Ви благодарам што толку убаво ни ги објаснувате сите овие нешта, бидејќи ние не го разбираме детално вашиот свет, но убаво е да знаеме и да почувствуваме сигурност тогаш кога одиме и се препуштаме нели во нечии раце. Добив знак дека имаме гледачи на линија, се надевам дека беа трпеливи за да во овие моменти им дадеме предност, па велам добар ден за првиот гледач на линија. Добар ден. Поздрав до вас, господине, ве слушаме, повелете. Јас сум Дамјановски. Добро. Опериран сум од Скопје. Добро. Опериран сум од страна на Жан Митрев. Добро. Кардиологија. Чувствувам одлично, операцијата е извршена 2008 година, пред 10 години. Се чувствувам перфектно здрав. Ми е драго да го слушнам тоа. Во тој смисол сакам да ја поздравам докторката Данијела.
како и вас, водителката на емисијата, и морам да речам еден збор. Добро. Влези болен, излези здрав од Жан Митрев болницата. Ви благодарам многу. Ви благодарам. Ја имам уште многу што да зборувам. Меѓутоа, навистина сум возбуден од задоволството, од чувството, од негата, од почитта на севкупниот персонал без исклучок према нас пациентите. Добре. Ја и ден денес, секој месец, во месецот на одредена датума, одам на давање крв за шема, бидејќи морам да се лекувам. Добро, господине. Затоа ви реков, со моите 85 и пол години, ја се чувствувам како момче од 18 и пол години. Да. Ви благодарам многу од срце, пред се заради тоа што се вклучивте во нашата програма и што го следите овој разговор. Ваквите примери како вас се секогаш убави да се слушнат, апсолутно мотивирачки. Се надевам за дел од гледачите кои што не следат. Ке ве поздравиме во име на целиот наш тим, секако и од тимот на клиника Жан Митрев, и ке ви посакаме добро здравје и во иднина да имате. Дали имаме и следен гледач на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушаме. Голем поздрав до емисијата, до водителката и посебно до докторкава. Ви благодариме. Исто, јас сум еден пациент што се оперирав сеја пред 2 месеци кај господино Жан Митрев. Добро. Чувството е преголемо. Дури, еве, сега и созри ми доаѓа на очи од таа нега што сум ја добил таму и што сум искочи здрав. Сите испитувања ги направив. Крвната слика ми е добра, рентген ми направиле, абдоменална аорта оперирав, али сега сакам да прашам, не знам колку е упатена докторкава. Добро. Сега, после операцијата, после 2 месеци, добив кива. Добро. Дали може сега таа кива да се, после 2 месеци, да се оперира? Не мислам на друга болница, освен на Жан Митрев. Персоналот им е прекрасен, негата им е прекрасна, луѓето се толку позитивни што ти даваат волја за живот понатаму да живееш. Добро. И за тоа сакам да прашам докторкава, дали е упатена после овоја што ми се деси дека добив кила после операцијата, дали има шанси да се оперира таа пошто ми смета. Добро. И благодарам и голем поздрав до целиот персонал докторкава, нека пренесе таму од Ристо Влахов, сите не знаат. Скоро. Добро. Тока секој втори месец сум на контроли таму. Ви благодарам многу, еве и вам. И многу голем поздрав до докторката. Благодарим уште еднаш што не следите, што се вклучивте и да ги кажете и да ги споделите со нас вашите искуства. Ке ви посакаме убав остаток од овој ден, а сега ќе дадеме коментар што се однесува и до двете овие јавувања. Еве како мало на дополнување на прашањето и коментарите, секогаш е убаво кога ќе ги добиете овие пофални зборови, тоа е вашата крајна цел. Така што еве како е да се биде во ваша кожа и да се чујат овие зборови, се однесуваат кон целиот тим, апсолутно, од прв до последен. Јас вака ќе ви кажам, секогаш кога се будат првото лице кој што го гледат пациентите пред да заспојат пред операција или кога им е најтешко, не да Боже, кога ги реанимираме предходно, кога им е влошена состојбата, се нашите лица. Најчесто тие лица се со капи и позади маски. Кога ќе се разбудат на оделот за интензивно лекување, повторно се нашите лица. Кога ќе ги застанеме нози и ќе почнат да шетаат во ходникот, веќе ги симнуваме на некој од другите одделенија. Секогаш сакам да кажам, ние сме луѓето позади маски, да? Нашата работа е тивка, може би неприметна, меѓутоа е многу важна. Најважна, може би, во целото лекување на пациентот. Значи, ние сме еден
еден ланец кој што беспрекорно мора да функционира доколку сакате да имате успех во севкупното лекување. Ние го чуваме пациентот за време на операција, го припремаме пред операција и се грижиме се да биде во ред постоперативниот тек да помине што е можно подобро за пациентот и побрзо да се оборави. И нема поголемо благодарам од благодарам после од кога пациентот ќе се замине дома, кога ќе дојдат на прва контрола, кога ќе се качат на одделението за интензивна нега, само за да ги видим и да не поздрават. Многу често да видам искрени и во првиот момент не ги препознаваме пациенти кои што лежале во болничка пижама, на болнички кревет, биле истрошени, истоштени, бледи, слаби, какви што сме сите впрочем во една таква ситуација. И кога ќе видите едно убаво, насмеано лице, месец или два после операција, комплетно вратено во социјалниот живот, освежено, дотерано, насмеано со некој од фамилијата кој што сака само да ве види или само да ве гушне или да ви каже благодарам, нема поголема награда. А пропо тоа и јавувањето на нашите пациенти, мене особено ме радува што се тоа успешни приказни и што пациентите се задоволни севкупно целиот третман кој што го добиле во нашата болница, секако дека килата можеме да ја решиме, што сме ја решили абдоминалната аорта, килата е многу порутинска и полесна операција за конкретно за пациентот, така да доколку во однос на оперативната рана и неговата постоперативна состојба е секако што треба и доколку редовно се јавува на контроли, нема никаков проблем, имаме одличен тим од абдоминална хирургија кој што ќе го згрижи тоа без никаков проблем. Ете, ви благодарам што ја слушнавме и вашата страна. Рековме, убаво е да се добијат тие пофалби. Тоа е вашата мисија и вашата цел. Имаме повторно двајца гледачи на линија. Се надавам дека ќе нели имаме едни убави повторни позитивни јавувања или евентуално некакви прашања. Така што одново ви даваме предност. Вам добар ден за следниот гледач. Да, добро утро и среќен ден. И вие да имате убав и среќен ден. Ве слушаме, повелете. За Жан Митров сите епитети најискрени честитки. Тука сум опериран од бавула. Добре. А и секогаш сум на контрола кај докторка Вилма и доктор Шпент. Добре. Кај што и сум многу захвален за нивно занимато учествувало мојот преглед и контрола. И за тоа секој месец примам овај шема за крвта. Добре. Секогаш одам, мислим, да примам контрола за крвта. Така да, се најубаво, ја мислим, поголема дисциплина и поуреденост во државата нема. Добре. Ја сум Апостоловски Александар. Се најубаво и сретен ден. Ви благодариме. Да, господин Александар, и вам ете за убавите зборови, сето тоа нели благодарение на вашето позитивно лично искуство. Одиме и со следниот гледач кој што чека на линија. Добар ден. Намалете го само малку тонот на вашиот телевизор. За подобро да се разбереме и повелете. Дали се слушаме? Добро, веројатно се исклучи гледачот, можеби немавме најдобра врска, како и да е, доколку имате желба, имаме уште неколку минути во рамки на овој разговор, така што може да се вклучите во нашата програма. Не ни дозволува премногу времето, бидејќи брзо ни летат овие минути, да, но дадовме предности на нашите гледачи. Сакам да дојдеме ете до тој дел каде што пружате третман на оние пациенти кои што се ногиат во најтешка здравствена состојба. Слушавме за оние позитивни моменти и луѓе кои што отишле од таму насмејани, но дел од вашата работа се можеби понекогаш и немили настани. Секако стресни ситуации за фамилиите, за најблиските, за самите луѓе што се ногиат таму. Така што како изгледа, ајде така да кажеме, тој потешкиот дел од вашата работа и понепријатниот дел од вашата работа. Да, секогаш кога се соочувате со пациент кој што е на границата помеѓу животот и смртта, не само пациентот може би толку и неисвесен за состојбата во која се наоѓа. Најтешката наша работа е контактот со фамилијата, можам слободно да кажам. Затоа што колку и да сакате да се оградите од чувствата и да бидете професионален,
тоа многу не функционира кога прв пат ќе се соочите со најблиските на човекот кој што лежи на креветот и на кој што вие со сите сили се обидувате да му помогнете, меѓутоа знаете дека реалноста може да биде и поинаква и треба исто до тоа семејство да го спремите за нешто што може би ги очекува во следните неколку часа или пак денови. Тоа е тој може би најтежок момент од работата. Сето друго е базирано на тренинг, едукација, знаење, предходна подготовка. Меѓутоа вие никако не можете себе си да се истренирате, да немате чувства кога ви умира човек или кога истото тоа го сообштувате на една мајка дека го изгубила своето дете или на дека го изгубила сопругот или на децата дека го изгубиле таткото. Менувате човечки судбини, вие сте дел од приказната и колку и да сакате или не сакате дел од таа приказна си носите потоа дома. Ние имаме еден тим исто така од психологија кој што е високо едуциран и трениран да ни помогне и на нас и на пациентите почесто подобро да се носат со целата таа ситуација, колку во тоа успеваме, некогаш успеваме, некогаш помалку успеваме, затоа што значи тоа се човечки судбини кои што најмногу ги засегаат на тие на кои што им се реално им се случуваат. Тоа е болница, во неа се обидуваме на сите да им помогнеме и сите да преживеат, меѓутоа на крајот на денот некој мора и да умре, затоа што таква е природата на работата и не секогаш можете реално колку и да го пружите максимумот, меѓутоа не можете да го да ја добиете битката со болеста. Така да јас можам слободно да кажам дека не само за мене, туку и за сите мои колеги, најтешко е тоа соочување со фамилијата и ние се трудиме секогаш. Значи, на прво место е да бидеме транспарентни и отворени, затоа што е многу лошо да еден пациент кој што е реално има многу мали шанси да преживе, вие на фамилијата да ветувате се и се што и после тоа да бидат разочарани и од нас и од клиниката и да имаат поинакви очекувања. Меѓутоа, кога ќе бидат спремни на најлошото, па дури да се случи најдоброто, и тогаш сите сме срекни и сите славиме. И вообичаено кога не гушкаат фамилиите на пациентите непосредно првиот ден после операција и кога се заблагодаруваат, јас им викам не, почекате, тоа ќе го оставиме за на прва контрола која ќе дојдете заедно со пациентот под рака, и тогаш знаеме дека сме успеале и дека е секако што треба, и тогаш може сите заедно да славиме. Да. Добро, еве тука на крајот од нашиот разговор ми престанува само срце да ви посакам такви, во најголем број такви случаи, каде што ќе има позитивен исход и за вас и вашата работа, секако и за оние кои што се нашле во една ваква ситуација. Уште еднаш го поздравуваме целиот ваш тим и во наше име и во име на нашите гледачи, тие си го кажаа своето. Мене ми е секогаш пријатно да разговарам со вас, а верувам ќе имаме прилика и за некоја следна тема да се видиме. Секако дека ќе има, значи Жан Митрев клиник е пријател на Македонија денес веќе подолги години, така да ќе најдеме многу уште други интересни теми кои што ќе ги разработиме. Јас ги поздравувам.